Со најбогата културна и музичка програма досега, Општина Делчево го организира Делчевско културно лето 2026, манифестација која започна вчера и ќе трае до 9 август. Настаните привлекоа голем број жители, гости и иселеници, а летната атмосфера во градот ја збогатуваат концерти, културни содржини и програми наменети за сите генерации. Покрај големиот број на иселенички вечери кои што ќе се случат на територија на Општина Делчево во повеќе делчевски села, вклучувајќи и почнувајќи од денеска во село Габрово, каде што ќе имаме настап на еминентни музички звезди од македонската фолк сцена. Потоа ќе имаме, значи, на иселенички вечери во село Вирче, во село Град, во село Работивиште на познатата Зелкаларијада, него секако и овој настан кој што ќе биде светско првенство во косење рачуна на трева. Музичката програма е еден од главните адути на годинешното издание. Кои се изненадувањата за посетителите и како беше креирана најбогатата музичка понуда досега? На 6 август имаме одличен настап на музичката група Супер Хикс и на музичкиот фолклорен бисер македонски Владко Миладиновски. Потоа на 8 ќе имаме ловачки фолклорни средби, имаме многу промоции на книги, посета од странски делегации и секако културни галерии и завршувањето на овие настани на 9 август со настапот на Амадеус Бенд и Иван и Ангел.